Штипските пензионери најдобри на шестата поред републичка ревија на песни, музика и игри, која се одржа пред два дена во Скопје. Со изведбата на песната «Саноќ тој не седела» ги освои симпатиите на стручното жири публиката и го освои првото место во конкуренција од 33 пензионерски пејачки групи од цела Македонија. Квалификацијата беше на 4. мај во Пробиштип, така да се квалификувавме и учествувавме на седмите регионални игри во Скопје, во салата на домот на Арама. У Скопје добивме прва награда, така да се квалификувавме за европското такмичење. Со освоеното прво место, Штипската пејачка група директно се пласира за учество на Европската ревија на песни, музика и игри, која годинава ќе се одржи во Словенија. Нашата група ќе биде такмичар, како што реков, на Европско правенство во песни и игри во Лјубљана 29. и 30. септембар. На ревијата учествува околу 600 учесници, истата по шести пат ја организира Сојузот на Сдружение на пензионери на Македонија под покровителство на Министерството за култура на Македонија. Годинава беше во чест на 70 годишниот јубилеј на пензионерското организирање во Македонија. Покрај дружба на пензионерите од сите градови во земјава, оваа ревија представува убава можност нашите културни обележја, искуството и вредностите на нашата богата културна традиција да се пренесат на младите генерации.